Злоупотреби на пари од европските фондови има, но тие не се спектакуларни. Во проценти тие се околу 5, што е на ниво на европскиот просек, изјави денеска вицепремиерот за економски прашања Фатмир Битичи. Тоа што е увидено како евентуални злоупотреби се во рамките на просекот на тоа што се увидува во секоја земја членка на Европска Унија, дури и во земјите членки потенцијални кандидати за членство во Европска Унија. Ништо спектакуларно, морам да признам, тоа е под дури 5% од средствата кои што се користат. Тоа што беше најавено минатиот период е на ниво на информации и покренати постапки. Битичи потенцира дека постапката против компаниите и поединци за злоупотреба има. Сѐ уште нема исход од ниту една од нив во однос на кој е конечниот исход, дали ќе треба да се вратат средства. Но во Европска Унија постои еден механизам, а тоа е, ја викаат offsetting. Тоа значи дека ако се увиди дека има неискористеност или искористеност на средства кои што е на ниво на непланирани и непризнати трошоци, тие во суштина се или намалуваат од други програми, или се бараат од крајниот корисник. Во овој случај тоа се јавни институции, веројатно чим добиеме одлука за било кој од нив, ќе им се намалат од редовните програми. Засега во интерес на постапките, имињата на компаниите и институциите кај кои се проверуваат можните злоупотреби не се обелоденуваат.